На 12 октомври во 20 часот, Македонската филхармонија ќе го одржи симфонискиот концерт Хармонија Мунди, кој ќе претстави атрактивен и уникатен видео-аудио перформанс. Под диригентската палка на маестро Емил Табаков ќе биде изведено фантастичното дело Планети од Густав Холст, кое ќе доживее и видеоанимација, дело на Милчо Узунов од Студио 3D. Грандиозното дело на англискиот композитор ќе биде изведено на сцената на Македонската филхармонија по подолга пауза, а прв пат доживува и видеопридружба која ќе ги збогати сетилата. Во изведбата на Планети учество ќе земе и хорот Проарс, подготвен од диригентот Сашо Татарчевски. Солист на концертот Хармонија Мунди е врвниот македонски контрабасист Ѓорѓи Цинциевски, кој ќе го изведе концертот за контрабас и оркестар од Емил Табаков, а оваа вечер ќе биде изведено уште едно негово мошне интересно и иновативно дело, Астрална музика.